Стартува собирањето на печурките во пијанечкиот атар на Делчевската општина. Според раководителот на еден од откупните центри, овие видови на печурки веќе се наоѓаат во откупните магацини. Во моментот почна врганот, кој е крал на печурките. Ливадарка имаме, имаме лисичарка сега, почнува лисичарка, она се појавува на влажни времиња. И тоа е. Тоа е, јајчарката е моментално и она е присутна. Што е клучно во овој временски период, за да печурките ги има во поголем број? Ноќните температури мора да бидат малку повисоки, од 14 до 16 степени и влажност има, значи сите услови се веќе створени. Овие денови се очекува да има прилив на печурки. Два месеци при оптимални временски услови трае годишната берба на печурки. Дневно се откупуваат од 200 до 300 килограми. Откупната цена за прва класа се движи од 150 до 170 денари за килограм. За втора класа цената е 100 денари за килограм. Откупувачите апелираат, лицата кои не знаат да ги разликуваат отровните од неотровните печурки воопшто и да не одат на берба.